Се воздржав од било каква реакција, ама да знаат пациентите што све ми поминува низ глава. Престани да ме викаш лажка. Како да не те викам кога лажка си, бре? Се затрескуваш во тоа лудо курвиче. Додека жена ти спие со други зад твојот грб, а татко му скапува во дом за старци во Зелениково. Еј, каков Господ е. Ако ти треба безбедност, тука ќе ја најдеш. Не знам, можеби не е до нив, можеби е до мене. Може да поминувам низ некоја средовечна криза. Марианна. Необычное имя. Из Сталина? Kust te saite selle pildi? Meie leidsime selle Julia telefonist. От нас требуют 50 000 евро. Тебя что, не устраивает твоя доля? Mis seal vahet on, üks kuradi sibul oled ikkagi. Ema sul on! Иди к папочке. Подозреваем, что Юлю убили. Добро утро. Guten Morgen. За кого, како? Ко што можам да приметам, на рецепција има прашинче талат? Да? Не, туку ми дакај бе, земај бриши. Ја не гледа овде прашина. Но па не ќе лошо диоптерот да си го провериш. Талат овде работи рецепција, не чисте. Ја кажувам што работи персоналот. Од кога тоа? Од кога станав менаџер, талат поступи по нареџење. Немамо корпе. Имамо, имамо, у сопчето позади. Талат, цурик! Сега не знам што да правим. Ја колку памтам, Јелена, ти кога била рецепционерка не грижела многу за прашина. Човек учи дури жив бе, Лука. Кога ќе ги видиш стварите одозгора, ти се отвараат нови Оризонти? Талат, не помагај! Хоризонти! Што ме гледаш бе, земај крпа? Талат, цурик! А можам ја да одам до тоалет? Ми се приоди малу. После ќе га бришам прашината. Гледаш што им правиш на вработените? У веце не може да идат од тебе. Јави. Ти јави се. Нема ти мене кажуваш ја што праве. Нема ти мене кажуваш што ја праве. Да беше талат тука, он јавеше. Вработените си имаат право да си ги задоволат своите потреби. Das ist анархија, ја газдарица. Да, имаш пола од третина од сопственоста на Преспав. У превод не одлучуваш за ништо. Јелена, губи гости! Ама каква е оваа галама тука? Е, губи гости, Тони. Губи ме муштерии, пошто улава ми се меша у работа. Ти не квалификувана ни за рецепционерка, не менаџерка. Преслава си има доверение в мен, пукни си обаче. Знаете што, понекогаш ми е толку мило што го продадов мојот дел од Преспав, да не морам да се замарам со вакви работи. Ја, вундербар, Тони. Ти откачи Преспав, ние мора со комплекси на Јелена расправаме. О, ја може сум комплексна, ама ти си искомплексирана. Преспав за мене беше само една фаза од која многу научив. Овој па цел живот само нешто учи. А, како да се ослободив од товарот што ми го остави во наследство мојот татко. И сега можам да се занимавам со туризмот од еден поинаков, поглобален аспект. Лиле, Тончи, бе, ти знаеш дека ја одувек сум ги поддржавала сите твои амбиции. Ти бе пример, што бе пример, премиер треба да ни бидеш. О, мајн Гот, ова пак удвара. Ула, мислам дека Преслава знае што прави и Бугарија одамна е влезена во Европска Унија. Ја, Бугарија влегла во Европа, ни она сама не знае зошто. А ја дошла овде, од Дојчланд направам нешто и ништо не направила. Bulgarien, keine Chance. Ула, Премногу драматизираш. Смири се. Добро утро, момичета. Чудесен ден за тренировка, нали? О, Славче, у комплетче изгледаш фантастично. Мерси. Каква случајност? Ќе трчаш? Можеме заедно да направиме едно кругче. Идеално. Коста, од кога ти џогира? Од стално. Сега правам пауза 10 години. Wirklich? Да. Ама јас сум спортски тип. Го имам пливано Мал Преспански маратон. Аха. Такво нешто не постои. Постои, Ула, постои. Само го укинаа кога пресуши езерото. Тебе уста пресушиле од лажење. Аре, што спортска нација ќе бевме? Групњача, а? Добар ден. Как сте? Што убави халахопки имате. Добро утро, инспекторе. Ти бре што си ги наврел штуцните од баба ти да трчаш и ти. Што, да не е забрането? Не бре, заш забрането, си вел'а брза помош да викна да не ми се бувниш негде в несвест. Пази тебе да не те изнесат во носилка. А да побараме засилување од Охридска болница? Или не бе, директ на гробиште да се јавиме, една масовна гробница да ископаат. Ја викам, остане дома двајца, keine Risiko, keine амбуланта. Пули се, море, како си во тоа мешише, да може два казани пршки да изва. Па и ти не си некој Шварценегер. Што бе, Шварценегер? Пули се, море, Штофцигер не го дупи. Господа, моля ви се, това не е състезание. Спортът повдига духа и тонизира тялото. Што убави ти се халахопките. Коста, само ти глупира. Ја идам вечер проверам како ти плива Преспански маратон. Оф, тој сам бе. Леле, да не се глупираш, да не се изложиш на ризици. Пошто да си се откажеш, ова не е за тебе. Ти папса на првиот километар те видов. Што бре, мене е ладна пот ме облеа затоа што те мислев. Што мислиш, че ја уморен сум? Сега можа пешки ресен да појда. И тоа шпринт можа појда. А што, ја да не можам? Имав мала криза првиот километар. Сега и ја можам шпринт. Крастајци голи мушти. Сакаш да се тркаме? Кога? Сега? Сега, а? Ајде бе, ајде, води ти прв, ќе ти дадам фора. Ќе те стигнам. Пулса, пулса. Вака ќе размисли човек. Двајца ва моиме, така? Да. Заш да се докажеме ко моиме? Знаеш дека и јас сакав истото да го кажам. Да, бе. Ау, плюс еден плюскавец ми искочи на ногава. Ами. Овде малку ме штрецна. Знаеш, опасна работа било ова, бе. Да, бе. Почна некои страшни мисли да ми искачаат. Мислев ќе умрам едно време. Кај знаеш ти, море, дека на умрени не му се врти во глана? Па не знам, ама знаеш како почна да ми доаѓаат слики од умрени. Тате ми се појави. Мене да ти кажа, почна ми се матит нешто во глава. Да? Да, бе, и овде вака почна да ме дупи двојчија со. Да. Си велам стана сабајле ко робот препариран. Između ostalog, jel znate kak je umro onaj tko je izmislio džoging? Od srčanog udara, na njegovih 52 godine, i to dok je džogirao. Al ne brinite, umro je čovjek u super formi. Kaj to poželi čovjek više od toga? Umrijeti mlad, biti mrtav, a lijep. Марио, ајде, немој да ме плашиш. Срцето нешто ме стегна. Убо што ти е срцево на другава страна. Ова ко астма да ти има ватено. Da vi iscedim po jedan svježi sokić, a? Соки. Ние доста го оптеретивме тело со трчање, па уште сочишта да пиеме. Донеси, море, на ракија овде тука мало. Да виж сега како ќе ни се разлабаат мускуливе. И ти да ти кажа право, ќе ти се смири тоа срцето кога ќе бапнеме по едно. И право да ти кажам, утре ти да си трчаш со Преслава. Ја морам една пауза да направам од два-три дена. Утре? Ти удрен си во таа главата, бе, да трча утре, не со самоубица. Мене матичниот ми рече еднуш неделно, повеќе ништо. И тоа само спортски риболов со лесна трска, што се вели. Evo, izvolite. Krv da vi se stori. O, videlo se da od vas niko neće postati sportista. Појавани само. Не знаев дека се умирало од трчање. Шта год да е, прочи ћемо кроз то заедно. Обећавам ти. Ви сигурно знате где е кућа породици Томић. Što tako razgovaraš sa mnom? Ti nešto ljuta na mene? Ti mene zajebavaš? Slobodni smo. Viš kako se sve vraća na početak. Desilo se šta se desilo, na to nismo mogli da utičemo. E sad, moramo da idemo dalje. Jel vam to jasno? Новиот начин на гледање најдобри филмови и серии е тука. Регистрирај се и пробај. Глеј.тв.